Убедливо најмала излезеност на првиот круг од председателските избори, споредбено со изминатите 25 години. Но не треба да се занемари и фактот дека годинава се гласаше само за шеф на државата, освен во Охрид, Ново село и Дебар, каде предвремено се избира градоначалник. Најмногу според податоците на Државната изборна комисија се гласало пред 20 години. На првите председателски избори во 1994 година право на глас имале 1.360.729 државјани. Од нив 63,10% го искористиле гласачкото право. Председателската функција ја освои Киро Глигоров. Пет години подоцна во 1999-та, правото на глас во првиот круг го искористиле 1.050.449 граѓани, од вкупно 1.610.340 запишени избирачи, односно излезноста била 65,23%. Повеќе се гласало во вториот круг, излегле 69,56%, односно гласале 1.120.087 граѓани. Тогаш во трка за шеф на државата беа шестмина. На председателските избори во 1999 година победи Борис Трајковски. Излезноста во 2004 година била 53,45%, но во вториот круг. Од запишаните 1.695.103 граѓани во избирачкиот список, гласале 909.289 жители. Четворица се тркаа за шеф на државата. Председателската функција во 2004 ја презема Бранко Црвенковски. Во 2009 во првиот круг излегле 1.019.268 граѓани, односно 56,88%. Од 1.792.082 запишани избирачи. Тогаш имаше 7 кандидати. Помалку граѓани гласале на вториот круг, 764.039 или 42,63%. На председателските избори победи Ѓорги Иванов. Поголема излезност имало во вториот круг и во 2014 година. Од запишаните 1.779.572 гласачи, во првиот круг гласале 869.617 жители, односно 48,86%. Кога се тркаа четворица кандидати. Во вториот круг излезноста била 54,38%, односно гласале 967.694 граѓани. Тогаш Ѓорги Иванов продолжи да шефува со републиката. Кој ќе го наследи Иванов ќе се знае конечно по пребројувањето на вториот круг од гласањето, закажано за 5 мај.